Да, додека го пиете вашето утринско кафе, читете Слободен печат, но и секако гледате Слободен печат. Се надавам дека сме одлично друштво јуа утро заедно со вас, со вашето целосно внимание. А во продолжение следува меѓународната анализа, сите оние светски случувања кои што се во фокус на внимание и кои што заслужуваат внимание, секако со помош на моите колеги ги анализираме во следните 10 минути. Дали вие пиете кафе и читате Весник? Повеќе кафиња, а Весник, па добро, Слободен печат, да, мораме да читаме, бидејќи работиме, го пишуваме, а повеќе практикуваме на интернет. Повеќе на интернет. Деа? Па ја повеќе практикувам турско кафе, а не електронско, и повеќе практикувам лаптоп од Весник, пошто сум од оние кои сакам да ги заштитам шумите во Амазон, се шегувам. Навика е стана овие електронски уреди, ама на нас новинарите. Кога не би работел новинарство, веројатно би имал повеќе време за Весник, бидејќи мирисот на хартијата е мирис на хартија, но ние пошто ги правиме, создаваме и пренесуваме вестите, мораме да се занимаваме со други електронски уреди и друга алатка, тоа е, нели... Да, времето го, нели, го забрзува, го на некој начин го штеди кога... Така да, да скратам, секогаш велам, кој имам време и кој, ако доживам да одам у пензија, останат вестниците со големо задоволство на теране, ке го читам вестникот, ама сега, пошто ги правиме вестите, мораме побрзо, лаптопот е побрзо од вестник, дефинитивно. Да, Андронович, немаме многу време, ќе почнеме ли со Макрон? Та е она негова славна изјава која, како да е од некој прв дел од некој филм за Наполеон. Да. Се шегувавме пред малку, еве да кажеме за гледачите, Макрон вчера во рамките на конференцијата за помош на Украина и изјави, меѓу другото, дека не исклучува можноста за распоредување на француски копнени трупи во Украина во време кога гледаме што се случува таму на теренот, па се пошегувавме, нели, дека Макрон очигледно го гледал Наполеон филмот од пред најновиот филм на Наполеон, но не го догледал изгледа до крај, туку го гледал еден дел, па отишол на конференција, веројатно го догледал, па оваа изјава некако... Шегата на страна, тој изјави дека не е исклучува можноста, но и дека секоја земја има право да одлучи сама дали да распореди евентуално трупи кога ќе има потреба. Значи сега, бидејќи тоа новинарски извадено, не е исклучува можноста да распореди француски трупи во Украина. Секоја држава има право да одлучи дали ќе распореди или не. Се за последиците не зборуваше, но за таа помош на Украина зборуваше и дека се уште не е договорено испорака на Мираж авионите и се тоа на француско оружје. Јас ке се уфрлам оваа вест само во интерес на времето. Франција подолго време поради промената на геостратегијата во светот како да загуби мала доминација во однос на англосаксонскиот дел. Значи, оној ривалитет историски Франција, Англија. Сега се тука англосаксонските држави. Тука е Америка, Канада, односно Соединетите Американски држави, Нов Зеланд, Австралија. И ми се чини дека Франција, откако го изгуби, го загуби пазарот за продажба на оружје со Австралија пред некоја година со нуклеарните подморници, како така, се обидува на нови пазари, обидува да на нови пазари да излезе, и со Украина некако не му оди, и покрај тоа што ако е помош може, нели ги испорачуваше оние против ракетни, против авионски, против воздушни системи Цезар, но ако треба да ги продаје, веќе изгледа има мал проблем, дали е тоа политика, дали е квалитет, не би навлегувал, не сум стручен, но едно е сигурно, оваа изјава на Макрон вредеше да ја коментирам и малку да се пошегуваме со ова со Наполеон филмот. Да, е сега прво словачкиот пример Фицо или Фико, како е? Фицо би требало. Фицо би требало да биде. Каже дека некои земји дури нели размислуваа да он тоа го каже нели како еден вид да се дигна аларм, да не се испраќаат војски да, во тој, во Украина. Тој е сличен со политиката на Орбан, ја има, да. Од Полска, полскиот премиер рече, или председател, не знам кој беше, не сме тие кои што размислуваат да влеземе во закопнено во Украина, но единствениот кој спомна дека постои таква можност е Емануел Макрон. А што е со реалната ситуација во Украина? Русите дојдоа до Орловка. Тоа значи дека го поминаа целиот оној дел од Авдеевка, која падна пред неколку дена, мината недела, така како не се лажам, и еве сега веќе дојдоа до значи, го, се Орловка, значи до нова линија на... Ја исправуваат линијата, повторно ќе кажам, таа линија нели имаше упади на 4 правци,
со таа контрафанзива пред пола година, година. Сега русите, нели, повторно ќе кажам, го користат вакуум просторот на недостигна муниција, оружје, на блокирана помош за Украина и се тоа што известувавме и коментиравме изминатиот период. Го користат тој дел. Многу мина од воените експерти сметаат дека Русија можеби нема толку многу сила да направи длабок продор, да стигне до некоја поголема точка како што е Киев, да кажем, или ево Одеса, и покрај тоа што тоа е едно од плановите, но, има сила доволно лека по лека да ги исправува линијата во пресрет на изборите кои доаѓаат во март, каде што се поизвестно дека Путин ќе победи, но и во услови каде што помошта за Украина во Американскиот конгрес е блокирана, на неколку места, се добива некоја помош, но таа е малку, бидејќи Украина има проблем, и со системот на организација. Многу ми насметат дека ќе мора Зеленски да направи голема мобилизација на војската. Се зборува тие што ги знаат со стојбите на теренот дека просечната старост на војниците на фронтот украински од 40 до 50 години, што секако не е многу оперативно способно, треба да се мобилизираат помлади луѓе од 20 години, како беше од 20 до 29, ми се чини, беше таа мобилизација. 400.000 војници, но политичка непопуларна мерка. Нешто што е едно од причините зашто предходникот на овој сирски залужни може би и имаше недоразбирање со Зеленски. Тој бараше мобилизација, Зеленски е политичар, вели, тоа е непопуларна метода, нели, за секој политичар да прави мобилизација, бидејќи ниеден политичар што ќе направи мобилизација нема подоцна добар рейтинг. Да, и тешко да очекува втор. И јас ќе повторам, дели, секогаш ги поврзуваме работите со Израел, е една држава која успеа да покаже како се мобилизира и колку е способна за мобилизација, не е ниту Украина, ниту Русија, туку е Израел, кој за два дена успеа, ќе те потсетам, 300.000 војници да мобилизира. Пре да кажеме, добро, ма тоа се, нели, луѓе, Израел е полумилитаристичка држава, некако... Зборувам, кога си во војна, не ти пишува да. каква држава се туку, да. Колку и што можеш да направиш. Дојде информации, руската страна се пофали со некоја снимка како со дрон се уништува Абрамс. Значи, тоа од оние многу фалени тенкови на тие се тешки тенкови држави, да. Американците одбија да го коментираат случајот и рекоа прашите го Министерството за одбрана на Украина. Украинците не даваат никаква потврда. Дали ова првиот Абрамс кој некогаш е... Јас би рекол, ова е моје лично мислење, јас би рекол дека повеќе се работи за пропаганда, зошто? Да, они уништиле Абрамс и ја не верувам дека е прв, но ми се чини дека е одговор на онат пред два дена кога украинците го гурна рускиот сателитски авион на рангот на АВАКС, ке те подсетам, што исто така беше еден голем успех за украинците, ајде да бидеме реални. Колку и да украинците губат на теренот, колку и да се покажа дека може да направат отпор, ипак се работи за Русија. Знаеш, ти си у војна со Русија, не си у војна со Грузија или Арменија или Азербејджан, туку со Русија. Така да Украина тука направи успех со уривање на тоа на тој авион, предходно со уништувањето на неколку бродови, и сега русиве, освен што имаат, нели, они имаат копнен успех на и доминација на теренот, тоа е повеќе од јасно, но да со Абрамсот е веројатно контраодговор на тоа што се случи со АВАКСот. Завчера го нарекувам АВАКС, бидејќи не го знам како се нарекува тој руски авион на ранг на АВАКС. Се на се не верувам дека е прва. Абрамсите се американски тенкови, тешки, кои не се снаоѓаат на таков терен. Многу ми на тоа од добрите познавачи воени го кажуваат. И втора работа, логична е изјавата на Пентагон, прашите го Министерството за одбрана на Украина, бидејќи сакал некој да призне или не, ти кога ќе му даеш на некој воена помош твој тенк на користење, тој треба да знае дали е урнат или не. Пентагон сигурно знае, но неќе да каже. Тука мораме да го прекинеме разговорот. Нашиот гостин Јове Кеновски чека и време е него да го најавиме. Александра. Да, Срдон, ти остануваш во студиото. Да, јас останувам. Ќе бидеш домаќин во следниот разговор, како што спомена. Професорот Кеновски е нашиот прв гостин за денеска. Подсетувам, вашата тема за разговор е политичката сцена. Но вашата политичка сцена ќе направите една анализа во следните неколку минути. Апсолутно. Сите што ги интересира оваа тема, ги поканувам да останат на Слободен печат.